Дритон? Јас сум. Си оставил отклучено. Што се затемнило овој толку? Дритон? Кај? Дритон? Тук. Еј, човече. Ево е сигурно за мене. Шо е ова? Не, сигурно е некој спам или некој баг. Че е? Те поздравувам, Наталија. Јас сум Гнеј Егнати, римски сенатор и гувернер на Македонија. Состојбата тука во Рим е критична. Ми треба твојата помош. Нашиот бог задолжен за комуникацијата, богот Меркур, се води за исчезнат. Империјата се распаѓа. Ниту една порака не стига на правата адреса. Ти и Дритон сте единствени што можете да ми помогнете. Дритон веќе те чека. Дритон, каде ме чека Дритон? Меркур последно е виден по патот што го носи моето име. Моето најголемо дело. Патот Вија Игнација. Главната артерија која ги поврзува источното и западното царство. Таму некаде се крие и нашиот Меркур. Тргнете и слушајте го ехото на тие што патувале пред вас на овој пат. Нема многу време. Рим смета на вас. Наталија, дали ја прифаќате мисијата? Па, да. Одлично. Одберете превозно средство. Магаре. Дритон! Што направи се, Анатке? Што направи ја бе Дритон? Па ти си крива. Па од кај да знам дека ако кликнам стварно ќе ни даде магариња? Ана ја познавам откако знам за себе. Таа е секогаш спремна за авантура. Дритон! Ана! Се изгубивме малце. Сосема случајно, дружбите ни се претворија во патувања и од другари станавме влогери. Моје станите. Со Дритон сме веќе испробана екипа. Јас за дволан, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а џиркаме и во занечиски дуќани. Со секој изминат километар, нова лекција, а понекогаш паѓа и по некој предизвик. Од дома правец кон сите соседни држави. Бараме нови перспективи на старите приказни. Природа, култура, музика, традиција, се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. На нашето патување има место за сите. Ова е Радиус. Прошири го кругот. Џубаво си кажува. Што е ова? Твојо? Што е тоа? Парички момки внатре. Јадица? Еј, види? Што е ова? Грозје. Има грозје внатре. Аха. Парички, јадица, грозје. Според моето скромно геймерско искуство можам да заклучам дека сме во игра. Се наоѓаме во некаква игра и овие предмети ќе ни бидат потребни понатаму во мисијата. А јас со грозјево што да правам? Да си го носам цел ден да ми ферментира уташната. И кај сме ние уствари? Чекај. Се наоѓаме во некое си село Ротино. На мене ништо не ми е јасно. Види, секој почеток на игра е така малце тежок, да не сватиш кои се механиките на играта, кои се мисиите, difficulty level, easy, normal, hard, не знам, godlike. Ја увек кога ќе почнам некоја нова игра, малце полабаво почнам да Чекај малце. Нели конзулот ни кажа дека не праќа по некој пат што го носи неговото име, така? Да, како се викаше? Гнеј Хорацио. Не, Егнати, па тоа значи дека идеме по патот Вија Игнација. А тој римскиот пат, чекај. Тој стварно бил многу важен за цел овој регион. Да, тоа го кажа и сенаторот, ама исто спомна некакви хиероглифи. Да, кажа хиероглифи дека мораме да ги најдеме, ама кај се бараат хиероглифи? Римскиот
Римскиот пат Вија Игнација е изграден во вториот век пред нашата ера од конзулот Гнеј Игнациј. Овој пат долг 1120 километри во тоа време бил невиден инфраструктурен подвиг. Се протегал од Јадранот па се до Босфорот. Поминува низ денешна Албанија, Македонија, Грција и завршува во Турција, односно Истанбул. Идејата на патот била да ги поврзе градовите низ кои минува, да стимулира трговија и економски просперитет и најбитно од се, да поттикне комуникација и размена на идеи помеѓу различните култури од Западот и Истокот, кои досега речиси воопшто не се сретнувале. Овде нема. Нема ни под дрво, ни под камење. Еј! Ти да виж? Па QR код. Мислам дека е мени од кафана. Добра идеја за маркетинг, одлично. Какво мени за кафана Дритон? Хиероглифи, QR код, скенирај го. По патот има место каде патувачите доаѓаат често. Таму во собите за чистина ќе најдеш еликсир од кој се зборува само вистина. Знаев дека е кафана, гледаш? Глупости, не може да биде кафана. Па кафаната е место каде луѓето одат често. Логика малце. Глупости. А собите за чистина шо е? Вецињата. Реално не се. По патот има место. Тоа кажува дека местото е по патот на Вија Игнација. А колку што јас знам, Хераклеја е по патот Вија Игнација. И тоа е логично, затоа што во тој период Хераклеја бил најфреквентен град и голем трговски центар. И нормално е дека патувачите останувале таму, преспивале. А собите за чистина? Веројатно мисли на римските бањи. А еликсирот од кој се зборува само вистина е вино. Каква врска има вино со Хераклеја? И би се напил сега која чаша вино. Ајде. Додека се спуштаме кон Хераклеја, јас решив да научам нешто за римскиот пат. Патот бил граден доследно на Апиевиот принцип, што значи дека трасата треба да исполнува неколку услови. Прв услов – да биде најкраткото растојание меѓу две локации. Вториот услов е да биде прав и погоден за движење на прочуените римски легии, кои за транспорт користеле коли, со тркала без особени за фаќање кривини. Се предпоставува дека Гнеј Егнатиј и неговите помошници потрошиле една цела година во утврдување на трасата низ планинските терени на Македонија. Патот е изграден за 44 години, што за тие услови се смета за експресно изграден пат. Хераклеја Линкестис е антички град кој функционирал се до средниот век. По римските војни и поделбата на Македонското кралство, градот паѓа под римско владение. Највисок степен на цивилизацијски развој Хераклеја доживеала во време приближно со изградбата на Вија Игнација, односно првите векови на новата ера, кога градот имал статус на римска колонија. Во овој период Хераклеја станува силен економско и политички центар со свој постојан римски намесник и со своја војска. Доаѓајќи наваму, договоривме средба со археологот Енгин Насух, кој ќе ни каже многу повеќе и за Хераклеја и за патот Вија Игнација. Вака само малце кренија камерата. Добро беше, ама за нареден пат да знаеш. Да ни кажете некои основни податоци за Хераклеја? Па се смета дека Хераклеја е изградена од Филип II Македонски, 4 век стара ера, додека ова Хераклеја која што сега гледаме е изградена од римјаните. После освојувањето на Македонија, овде прво постоел воен логор кој полека бил напуштен од војската, останало цивилно население, се доселувало и благодарение на патот Вија Игнација прераснал во еден поголем градски центар. Хераклеја како значајна точка на таа Вија Игнација, што си има своја историја, свој континуитет, се некаде до 7 века нова ера. Негде веќе со доаѓањето на словените и аварите, полека градот замира, но не умира. Кога сме таму, мене многу ме интересира како изгледал еден обичен ден во Хераклеја во римско време. Па еден обичен ден, значи и тогаш како и денес луѓето си ги живееле своите животи. Трговци, занаетчи, градска администрација, значи од Савајле, трговците, дуќанџите станувале, ја вршеле својата тоалета, ги отварале дуќаните. Таа повисока класа кои владееле со градот се среќавала на Римскиот форум, се среќавале во самата терма, каде што правеле трговски сделки, политички договори, разменувале информации од престолнината, имало училишта, веројатно децата оделе на училишта во некои групи. Значи да сватите
сватиме дека она што ние така генерално го знаеме за тој римски свет, војни, освојувања, дека во меѓувреме луѓето си го живееле свој секојдневен живот. Значи, исто како и денес, кога гледаме како покрај сите премрежија, секојдневниот живот се продолжува. А кои биле добрата со кои тргувале во Хераклеа и по Вија Игнација? Вија Игнација еден пат од Драч па се до Константинопол, изграден за поврзување на Рим со источниот дел на царството, трговија со стоки, трговија со идеи, трговија со знаење. Второ, римскиот пат на римјаните им бил всушност многу питен за брзо движење на војската. Значи, се тргувало со стоки, екзотични стоки од истокот, дури и од Кина стигнувале до Константинопол, под Константинопол до Рим, но сепак јас сметам дека највредна била размената на идеи. По цело това можеме да заклучиме дека многу било големо значењето на Вија Игнација, така? Видете, значи, зошто Римското царство било толку силно, толку големо, толку долго време обстанало? Една од причините е и патната мрежа. Значи, секогаш кога римјаните ќе освоиле нова територија, прво војската почнувала да гради патишта. И таа комуникација всушност долго време ја одржувало стабилноста и моќта на Римското царство. Тоа грозието малце многу сум гладен. Грозието го оставив таму напред, кај влезот. Тоа до сега вино си има направено. Вино! Браво, Дритон! Виното! Дај ми од грозието, умрев од глад. Дритон? Погледни. Еј, Грозието се направило вино. а ова? Во личи на QR код. Земи го ова хераклејско вино, ке ти треба по патот под небото сино. Оди до езерското со 7 цркви село, таму е зачувано моето дело. Пак нема ништо поврзано со храна. Значи, гладен сум уште од ротино, HP-то на 10 ми е. На 5 сами се спушти. Цел ден ништо нема јадено, дека круасанче барам не ни даеше. Чекај малку. Нели археологот пред малку ни кажа дека во Радожда се уште има мал дел останато од вистинскиот пат Вија Игнација, така? Радожда. Чекај да изгуглам да видам колку цркви има во Радожда. Колку цркви има во Радожда? Колку ресторани има во Радожда? 7. Тоа е, Дритон. Одиме во Радожда. Ајде. Имате 50 искуствени поени. Сега можете да го надградите транспортното средство. Доколку сакате, вратете со да на оваа порака. Надградбата чини 2 денарии. Да. Вашето транспортно средство е надградено. Денари? Тоа било главна римска сребрена паричка околу 500 години. Со доаѓањето на Гај Јулиус Цезар се воведува златната паричка и денариите полека почеле да опаѓаат со вредност. Ма не си лошо за геймер кој не знае да префрли крак од еден файл во друг. Гледа се имаме 4 парички. Дритон, римските трансакции се побрзи од биткоини. Наши се? Да бе, ова се изгледа апгрейднати магариња. Сместено на брегот на Охридското езеро, во близина на македонско-албанската граница, се наоѓа милениумското рибарско село Радожда. Тука има и природа и историја. Изброивме 7 цркви, меѓу кои пештерската црква Свети Архангел Михаел, која е баш типична за Охридската ривиера. Низ Радожда поминува така наречената зимска траса на патот Вија Игнација. Таа минувала помеѓу подалечните јужни предели на Албанија и Македонија, затоа што пократкиот пат преку зима бил непрооден. Како што ни кажа археологот Насух, тука се зачувани околу 100 метри од поплочениот пат, или како што го викаат селаните, калдерма. Каков кадар извади свака час. Не знаеш ни мобилен да држиш, Дритон. Ма не дека со лева затоа. Значи, знам. Не, од тука тргнавме. Да. Не, од тука. Маре се не го пројдовме. Тој Знаеш што? Ајде одам да прашам само во ресторанов дали може да платам со динари. Ако ги прашаш таква глупост, ќе мислат дека си ненормален. Зашто бе исто е? Денари, исто е.
Прекрасни луѓе, ме замолија само да се останам од ресторанот. Баш се фини. Може сега да одиме на кај калдрмата? Многу ми е мило дека се уште има останато парче од овој пат. Знаеш дека им требало 44 години да го изградат целиот пат Вија Игнација? Стварно? Да. Чекај, застанемо се. Не можам да играме веќе. Многу сум гладен. Ај вака, може еден предизвик, тој што прв ќе го најде QR кодот е победник, а тој што ќе изгуби ќе мора да лови риби. Може? Може, ајде. Само немој да плачеш после, ако изгубиш. Ја мислам дека ти веќе плачеш, Дритон. 3 и... Џабе врзаш, ќе изгубиш. Во Илирикум по Игнациевата патека има мост на една река. По него се преминува веќе 20 века. Таму гранче на мирот ке ве чека. Ова би требало да е во Албанија, Дритон. Знаеш некој мост во Албанија постар од 20 века? Бата ли ти мостот? Знаеш зашто на волкот му е дебел вратот? Не. Затоа што сам си ја врши работата. Сега има да фатам 100 кила риба. За инат. Значи не знаеш. И ќе им однесам на тие дечките од ресторанот да видат што е рибар. Динари не примале. Ке му дадеме малку време на Дритон да риболови. А до тогаш, еве некои работи кои ги научив за Вија Игнација. Во изградбата на римските патишта најчесто биле ангажирани робови, но не и во изградбата на Вија Игнација. Тогаш, за прв пат се појавува пракса на платена работна сила, изнајмувана од местното население во близината на трасата. Патот Вија Игнација имал одводни ровови и повеќе слоеви на камења. Поради стратешката важност на магистралата, се работело на одржување како и на проширување на патот. Играејќи оваа игра, сваќам колку малку знам за овој пат. Колку голем потфат било да се изгради и колкава корист имало локалното население. Цели градови никнувале како резултат на неговата изградба. Морам да признам дека навистина сум фасцинирана од патот Вија Игнација. И баш ми е криво што денес воопшто не се користи, ама баш за ништо. А кој знае колку е тешко да се изгради еден таков пат само од камен, кој е повеќе од илјадници километри. Татке, види, Еј, види колка риба. чекај, морам да снимам, стој. Снимаш? Види колка е, 3 кила има 100%. Снимај нека види цел свет и ја користам оваа прилика да ги поздравам сите оние кои не верува во мене. Еве, нека видат. Доказ. Снимаш? Да. Огромна е. Чекај ќе ја зумнам. Не мора, не зумирај. Ова место во Албанија што треба да го најдеме, мислам дека ќе биде многу тешко. Кој е Голик? Што? Па, мостот што го бараме од загадката е мостот Голик на реката Шкумби. Од кај знаеш? Па сум бил, јас имам живот и надвор од ова. И зашо не каже порано? Имах многу вгладен, не можев да се спорам. Имате 60 искуствени поени. За 2 денари можете да го надградите вашето транспортно средство. За потврда вратете со да на оваа порака. Да. Еј, Ја па да одиме, а? а да јадеш? Не ми се не јаде, дека е доста.
Реков дека е добра идеја што носевме шорцеви во инвентори. Гледаш, со 2 клика, сега не е подобно на двајцата. Дрики, ама можеше да ми избереш некои боле патики, не? Ама немаше други, тие беа на лут. Мостот Голик се наоѓа близу истоименото село во Албанија, на реката Шкумбин. Изграден е во 17-тиот век од страна на отоманците, но археолозите сметаат дека овој мост е обновен и изграден над урнатините од стар римски мост на трасата од Елбасан до Охрид. По овој мост низ повеќе од 2 милениума поминувале секакви војници, бандити, мисионери, крстоноси, а исто така поминувале и каравани натоварени со секакви добра, како кожа, храна, дрво за огрев и така натаму, така натаму. Колку што јас знам, овој мост е единствен на реката Шкумбин во овој дел. И е одлична метафора за патот во Игнација. Изграден од римјаните, користен подоцна од византијците, а најпосле и од отоманците. И саксија. Некој си заборил растение тука. Па ова е таму ќе најдеш гранче на мирот. Ова е гранчето на мирот, маслиновото гранче. Ова е маслиновото гранче. Треба да го скенираме? Да. Ете го. Таму во Јадранската таверна Ќе најдеш храна прекумерна. Од ова место го почнав моето дело. најди го, само што не изгледало, не ме разочарувајте. Како многу пред вас што ме извисија. Тоа е тоа, бе. Тоа е тоа, конец на кафана. Чекај. Од ова место го почнав своето дело. Па нели вие Игнација почнува од Драч? Така е. Така, Значи, одиме во Драч, во Јадранска кафана. Ајде. Што? 1 ден и 7 сати пешки до Драч. А да пробаме да стопираме. Кипи филмови да правим. Имате 90 искуствени поени. За 2 денари може да го надградите превозното средство. За потврда вратете со да на оваа порака. Да. Ама чекај бе, што направи се? Ама немој бе, зашто ги потроши последните денари? Извини, а како планираш да одиме на ова топло? Пешки? Не бе, не, готово. Мислам, немаме скршена денарија, ќе умреме од глад. Game over. Не плачи, ништо не сме изгубиле. Мора да дадеме нешто за да ни се врати нешто, така? Цело време само давај. Еј, што е тоа? Ова е сигурно некоја мапа од скриено некое римско богатство. Значи, овде 100% ќе имаме денари и за частење. Браво. Ево. Што се ова? Децимали. Не бе, координати се ова. Чекај да Ај провери на мапси. Еј, имаме локација на 100 метри од нас. Од тука, Дритон. И са, шо? Еј! Еве го бе. Ти реков? За овој джип 2 денари. Добро? Драч е градот кој важи за едно од најстарите населени места во Албанија, со историски континуитет од 2,5 милениуми. Неговата местоположба и пристаништето, старо колку и самиот град, го прават еден од најважните линкови на Балканот со Западна Европа по вода. Уште на прв печаток, како да го осеќам Медитеранот како надоаѓа во воздухот. Улицата се вика Егнатија, Руга Егнатија. Руга Игнатија. Јас само како искусен геймер можам да ти кажам дека кога ова се случува во игра, обично играта сака да ти дае хинт, да ти помогне, да ти каже дека си на прав пат и дека си... Чекај. Патот Игнација бил многу важен за трговијата во регионов, така? Да. Па и ние имаме пун ранец со инвентори, со лут. Чекај малце. Дритон.
Ги замени во менувачница, логично. Озбилно. Мислев дека радожда сценарио ќе биде. Зашто ги замени? За all inclusive вечера во таверна. Чека, во Јадранска таверна. Сега, не знам дали е јадранска, ама логично покрај Јадранско море сите таверни се јадрански. Аха. Значи пак немаме ништо. Колку немаме ништо, храна имаме. Кај има поважно од тоа? Тоа е од праисторијата, па наваму е најважно. Ајде. Знаеш што? Мислам дека треба да го прашаме келнерот за Јадранска таверна. Сигурна сум дека знае, може ќе ни помогне. Може ќе имаме среќа, да. Профилим 2 супат пешкот, мандени салат ме футадети. Адриатик таверн Дурес. Тоа што се паска ни е октопод. Мунdet një zgarni porcion, mandej disa asuge, midhje mundet njësoj. Rada ima, znaš kako sakam rada. Një kos steger, dikum prej 500 deri 700 gram net. Adriatik... Еј, Дритон, Драч е уствари Јадранската таверна. Слушај го ова. Драч како центар на трговијата и културната размена го заслужува епитетот Јадранска таверна. Овој опис на градот прв му го дал римскиот поет Катул, познат како хедонист и основоположник на римската лирика. Ме ти кажа дека овде сите таверни се јадрански. За ова морам да ти признам дека беше во право. Низ историјата, Дурациум, така го викале римјаните, бил точка на која се наоѓале морнари, патници и трговци и од истокот и од западот. Кога Цезар стапил во партнерство со Клеопатра и го откачил Помпеј, една од битките помеѓу нив се водела и во Драч. Подоцна, кога Рим конечно се дели на источно и западно царство, границата за демаркација се наоѓа во близина на Драч. Дритон, шо правиш? Ја демаркирам масата. Како? Па ево, ака линиите се пола за тебе, пола за мене, заеднички. Ова ракчињава и салатата моја све. Компирот можеш да го земеш ти и пола. Пола за тебе, пола за мене. Застани малку. Мислам дека треба малце посериозно да пристапиме, но ова ни треба некоја сериозна стратегија. Колку што јас читав, дека во Драч се наоѓа најголемиот амфитеатар на Балканот. Знам дека немаме никакви инструкции дека треба да одиме таму, ама некако мојата интуиција ми кажува дека сепак таму има нешто што треба да го откриеме и најдеме. Не ме слушаш. Добро. Слободно јади, после ќе ти докажам. Јади. Јас и Дритон тргнавме кон еден од највпечатливите староримски споменици во градот. Амфитеатарот во Драч е изграден во вториот век и важи за најголемиот римски амфитеатар на Балканот, со капацитет од 20.000 посетители, кои воглавно доаѓале да гледаат гладиаторски борби. На вас оставам да израчунате колку денарии се наплаќале за карти. Сам дека е време за влог. Амфитеатарот е откриен во 1966 година од археологот Вангел Тоци. За повозбудливи приказни го контактиравме истражувачот Артан Кацани. Very nice. Идеме? Поведете. Mund ta tregosh diçka më shumë për këtë amfiteatër. Për cilin thotë se është më i vjetri në Ballkan ose më i madh apo? Kur ndërtuara amfiteatri, sipas dokumenteve të kohës, ishte një shpenzim shumë i madh. Nëse ne sot I mendojmë vendet e arktimit si vende të dedikuara, të decentralizuara me arkat e tyre, me biletat e tyre, në kohën e Romës lashtë, kur bëheshin eventet e arktimit, shpenzimet I takonin barrës urbane, tregtare dhe të gjithë qytetit.
Фактикisht ishin celebrime të mëdhaja urbane, që përkoshin me flijime, me tregje të mëdhaja, aktivitete të ndryshme. Taberna e qytetit Durrësit ishte një ndër qytetet, sipas edhe Ciceros, ndër qytetet më të mëdha të mesdheut ku argëtohesh me shumicë, nëse pra imagjinojmë sot turizmin ditës sotshme, qyteti i Durrësit ishte një ndër vendet i cili frekuentohej masivisht. Por ishte njëkohësisht edhe një vend ku bëhej edhe politika jashtë mureve të Romës, ku bëhej politika e shumë vendeve të Ballkanit, apo edhe një seri drejtimeve tregtare. Kjo gjë njëkohësisht eci edhe me ndërtimin e rrugës Egnatia, e cila do të bëhet nga guvernatori romak i asaj kohe, i cili ishte në territoret e Maqedonisë sotshme, i cili demandoi të rëndësishme dhe strategjike investimin e rrugës Egnatia për të lidhur njëkohësisht me territoret që ai qeveriste me territoret e Romës. So, can you tell us more about the importance of Rruga Ignatia for today's city of Durrës or Drač? Yes, Egnatia Road has been built since the 2nd century after Christ from the Roman governor, which was in that period, he was living in Macedonia of the territory of nowadays. His importance was actually to connect his own territory with Rome. He made it thanks to the investment of Road Egnatia to Via Egnatia, connecting it, the territories of Saloniko, of Istanbul of nowadays, Constantinople at that period, with Durrës. This importance has been stayed for many centuries as it has been planned, connecting families, connecting strong commercial families and roads, commercial roads. Nowadays we miss this. We miss in Balkans, we miss this strong connection. Now the European Union is investing in the blue corridor which goes along the coast, but we have forget all this corridor which connects families, tradition and the Balkan per se with own culture, with food and music and all that puts us together. Дритон, јас сакам да идам подлабоко долу во катакомбите. Доаѓаш? Абе, кај подлабоко тоа, во дупка ке влезеш? Па таму е поинтересно. Ај, ке те чекам јас. Каде ќе... Тука су. Да видам нешто. Во овие катакомби биле сместени гладиаторите, кои се спремале за борбите. Во римските амфитеатри, гладиаторите се бореле меѓу себе, но и со диви животни. Целта на борбите, што денес е сурово и незамисливо, биле да ја забавуваат публиката. За да го одржи граѓанскиот мир, Рим се водел од максимата леп и игри. Или во слободен превод, дајте му на народот леп и забава и нема да се побуни. Оваа пракса, за среќа, се напуштила до 4-тиот век со прифаќањето на христијанството. Ова, како и други политички превирања во Римското царство, биле инспирација за да се создаде култниот филм Гладиатор. Меѓутоа, за разлика од Максимус Десмус, во реалниот живот малкуме не успеале да живеат доволно долго за да се стекнат со славата гладиатори. Додека лутав низ катакомбите, си помислив дека можеби го изгубив Дритон. Но во истиот момент сретнав еден важен пронајдок. Are you not entertained? Are you not entertained? Is this not why you are here? My name is Maximus Decimus Meridius, commander of the army of the north, general of the Felix Legion, loyal servant to the true emperor, Marcus Aurelius, father to a murdered son, a husband to a murdered wife. And I will have my vengeance in this life or in the next. Што си се развикал толку? Види што најдов. Што? Што е ова? Желка. Скаменета желка. Имам чувство дека има врска со целово наше патешествие. Дека сме спори? Не, него дека тргнала да оди по патот Вија Игнација, стигнала до самиот крај каде што е Драч и овде решила да застане и се скаменила. Вечно. Па има смисла, види ја, ладна како камен. Ама ова ми личи како да е од гифт шоп некој. Ефтино ми знам. Ај свртија да нема цена? Еј, Гледаш? Ти кажав дека има врска со нашата игра. Дај да ја скинирам.
Видео. Честитам граѓани. Вие успеавте таму каде многу пред вас потфрлија. Кој би рекол дека така голем Бог може да се престори во така мала желка? Вашата упорност и креативност е инспиративна. Покрај тоа што го вративте Меркур и го обезбедивте мирот и просперитетот на Рим за уште неколку векови. Ја оживеавте и приказната за мојата Игнација. Финис коронат опус. Рим е за секогаш ваш должник. Тритон, Браво. спеавме. Има една латинска изрека, фабула досад, што во превод значи од приказните се учи. А јас за Вија Игнација научив многу. Дека по нејзиниот пат поминале многу војсководци и империи, но и многу добра, религии, култури, иновации и пред се идеи. Дека овој пат во пракса поврзувал две мориња, а може слободно да се каже и два континенти. Но и дека денес, кога патот го нема, ни останува символичната идеја на Вија Игнација дека овој наш Балкан постои баш овде, како сврзно ткиво помеѓу истокот и западот.